Pozdrav počitovani gledači, emitujem vesti. Планирам првата посета како председавач на ОПСЕ да ми биде овој месец во Киев, зашто Украина веројатно ќе доминира во текот на председавањето. Иако се надевам дека ќе се сменат околностите годинава, па ОПСЕ ќе има поинаква улога во воспоставувањето на мирот и прекинување на агресијата, рече министерот за надворешни работи Бујар Османи. Со можноста да се председава со ОПСЕ, на Македонија ја укажана голема чест и доверба дека е одговорна држава, способна да биде начело на најголемата безбедносна организација во која се вкупно 57 земји. Се работи за луѓето, е мотото под кое ќе биде реализирано председавањето. Од консументи на услугите на ОПСЕ стануваме председавачи на организацијата. Тоа што го постигна Северна Македонија внатре преку мултиетничката функционална демократија, мултиетничките односи, културата на диалог што го наметна, културата на компромис, добрососедските односи, сето тоа создаде имиџ кај државата, а со тоа и препознавање во меѓународната заедница дека ние сме сега зрели за да можеме тоа наше искуство во тоа наше созревање сега да го пренесеме во регионот на ОПСЕ преку председавањето со ОПСЕ, рече министерот за надворешни работи Бујар Османи на вчерашниот брифинг со новинарите. Ангажирањето на агенцијата Рейтинг ќе чини 6 милиони денари, околу 100 илјади евра. Но тие пари не се за PR. Туку со нив ќе се платат трошоците за организирање на Министерскиот совет на крајот на годинава, бидејќи таков кадар во Министерството за надворешни работи нема. На Министерскиот состанок во декември во Скопје ќе дојдат повеќе од 70 министри за надворешни работи, а ние немаме ни соодветен објект во кој може да се организира таков настан, објасни Османи. Изминатите денови различни центри и суетни и криминални и комбинации од двете на кои им се приклучи поранешниот премиер и бегалец од државата Никола Груевски ме споменуваат во различни конотации. Од тоа дека сум правил пуч во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија до тоа дека ќе сум бил кандидат за председател на Република Северна Македонија со заедничка поддршка на СДСМ и ВМРО-ДПМН, пишува поранешниот премиер Зоран Заев во обемен текст објавен на Facebook. Тој е дециден дека во повеќе наврати изминатиот период кажал оти нема политички амбиции и уште еднаш ги демантира инсинуациите за негово политичко ангажирање. Јас нема да поднесам ниту ќе прифатам кандидатура за председател на државата, вели Заев. Тој потоа посветува подолг дел од текстот на успесите на владата на СРСМ со него и по него, пошто издвојува 4 групи на противници на што се работевме и се што постигнавме. Во текот на вчерашниот ден во спроведената акцијска контрола на територијата на државата за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, казнети се 125 возачи. Од нив две возила се движеле со брзина од над 50 км на час поголема од дозволената. При тоа информира од Министерството за внатрешни работи денеска, 68 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 57 надвор од населено место. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови. Времето утре ќе биде сончево со мала до умерена облачност. По отделни котлини и дожд по Вардаријето ќе има појава на магла и ниска облачност, кои преку денот краткотрајно ќе се намалат. Ќе дува слаб ветер од северозападен правец. Минималната температура ќе биде во интервал од минус 4 до 4 степени, а максималната ќе достигне од 4 до 14 степени. Во Скопје со појава на магла или ниска облачност, која преку денот делумно ќе се намали. Минималната температура ќе се спушти на 0, а максималната ќе достигне 4 степени. До недела ќе се задржи периодот на стабилно и претежно тивко време. По котлините и понатаму ќе има појава на магла и ниска облачност со променлив интензитет. Во петок ќе дува слаб до умерен северозападен ветер поизразен вдолж по Вардаријето, што ќе предизвика во текот на одделни котлини условите за магла да се намалат. Во понеделник предпладне се уште ќе има појава на магла, а попладневните часови ќе има врнежи од дожд, а на планините од снег. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со вестите од нашиот регион. Жителите на Дебарското село Долно Косоврасти вчера напладне одржаа мирен протест поради недостигна вода во селото. Протестот се одржа на патот Дебар-Ростуше, поради што патот беше блокиран околу 60 минути.
На протестот организаторите соопштија дека по долг период селото Долно Косоврасти се соочува со недостиг на вода, што создава проблеми со водоснабдувањето, но и одржувањето на хигиената на ова село. При тоа е изнесена и информацијата дека недостигот на вода се случува по работите на комуналното предпријатие Стандард од Дебар за промена на вентилите на водоводот Росоки Дебар. Од овој водовод се снабдува со вода и оваа рурална населба, во чија близина се и термалните води од дебарските бањи. Побарано е веднаш комуналното предпријатие и општина Дебар да превземаат мерки за коректно водоснабдување на селото. На протестот во име на сите селани говореше Буран Селмановски, кој рече дека протестот нема политички карактер, туку се бара само редовно водоснабдување со вода. Добар ден на сите. На почетокот на моето обраќање сакам во име на сите присутни што сме овде да се извинам на сите патници кои што се приморани еве како што гледате да го блокираме сообраќајот. Меѓутоа ова беше единствен начин на некој начин да се слушне нашиот глас, бидејќи локалната власт заедно со предпријатието за стопанисување Стандард нема слух за нашите потреби. Имено веќе повеќе од месец дена поголемиот дел од нашето село воопшто нема вода за пиење, што е основна потреба за секој човек во 21. век, замислите да нема вода, а останатиот дел се соочува со вода од многу мал притисок. Се обидовме по институционален пак да на некој начин да го решиме овој проблем, меѓутоа, како што предходно веќе елаборирав, ние сме оставенати на маргините, кога на некој начин дури телефоните ни беа исклучувани или бевме бркани од канцеларија. Исто така сакам да напоменам дека ова нема никаква политичка позадина, значи се оградуваме од било каква политичка позадина и единствено што сакаме е нашиот проблем да се реши. За крај би потенцирал дека ова не е единствениот проблем на жителите на Долно и Горно Косоврасти. Проблемите се енормно големи, секој дневно се таложат и од таквите прекупувања решиме еве да се совериме на овој денешен протест. Пред протестот се појави и директорот на комуналното предпријатие Стандард Бурим Каба, кој кажа дека се работи за решавање на проблемот, бидејќи наскоро ќе се даде во употреба резерварот на ова село. Учесниците на протестот реагираа на неговите објаснувања и нагласија дека укажувањето на директор на Стандард не држат, бидејќи досега тој постојано бил известуван за критичната состојба со водоснабдувањето, но не превземал активности. Ние ќе бараме решавање на водоснабдувањето од сите надлежни институции, бидејќи правото на водоснабдување е гарантирано со закон, беше нагласено на протестот. Протестот заврши мирно. Градоначалникот на Дебар Хекурандука во врска со протестот изјави дека локалната власт и комуналното предпријатие ги имаат преземено сите активности за решавање на проблемот. Тој додава дека населението не треба да се манипулира политички, бидејќи веќе се работи за надминување на проблемот. Бидејќи успешно е реализирана првата фаза на проектот за стабилно решавање на водоснабдувањето во општина Дебар како во градот, така и во селата. Градоначалникот на Дебар Хекурандука во својот кабинет имаше средба со отецот Миле Ангеловски, представник на Православната црква во Дебар. Дука на веб страницата на општината Дебар наведува дека е разговарано за улогата и значењето на религијата во духовното воспитување на населението, особено на младите. Дебар е модел за добри односи помеѓу верските заедници кои функционираат во овој град и ова богатство продолжува да се чува. Општина Дебар од секогаш придонесувала во оваа насока, помагајќи им на верските заедници да ги реализираат нивните барања кои се тесно поврзани со дејноста на општината. Во информацијата се додава дека општината на прагот на празниците Бадник и Божик им го честиташе празникот на сите верници за подобро здравје и успеси во животот. Отецот Миле Ангеловски информираше дека поворката ќе се одржи во 11 часот. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со законот за празниците на Република Северна Македонија 6 јануари, односно петок 2023 година, Бадник ден пред Божиќ е неработен ден за граѓаните од православна вероисповед во Република Северна Македонија. Истовремено Министерството за труд и социјална политика им го честита Бадник на граѓаните од православна вероисповед. Инаку во Дебар и регионот ќе се одржат Бадникови поворки.
Управата на јавното комунално предпријатие Стандард информираше дека во текот на изминатите 3 дена во градот имаше дефекти на водоводната мрежа. Директорот на Стандард Бурим Каба информираше дека дефектите се отстранети со максимално ангажирање на екипите на комуналното предпријатие. Каба изјави дека секогаш кога се јавуваат дефекти на водоводната мрежа, тие се отстрануваат. Така беше и овој пат, рече Каба, и бара разбирање од страна на населението. Инаку последниот голем дефект се појави во близина на Теќе Джамијата во Дебар поради големи оштетувања на водоводната мрежа. Управата на Стандард соопшти дека дефекти се јавуваат во повеќе делови на градот, но веднаш по дознавањето на дефектите веднаш се интервенира. На крајот на 2022 година и на почетокот на 2023 година, хотелските капацитети на дебарските бањи Цапа во бањскиот локалитет Бањиште се преполни со гости. Гости има од повеќе градови на нашата држава, но и од Албанија и Косово, како и некои други држави на Европската Унија. Инвеститорот и генерален директор на бањите Меџи Цапа информираше дека е задоволен од туристичката сезона во 2022 година. Дебарските бањи Цапа, кои се главен столб на стопанството во општина Дебар, во изминатите години и покрај пандемијата на COVID-19 и економската криза, ниту еден вработен не отпуштија од работа, што секако е од големо значење за дебарската економија. Тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.